Студениот бран што го зафати регионот и Кочанската котлина предизвика огромни штети во овоштарството. Настрадаа сите видови овошки, како во полскиот дел, така и во планинските реони во општините. Во рицките и планинските предели на Осоговските планини и на Плачковица мразот ги пеплоса сливите, оревите, лешниците, јаболката, крушите, а штети има и кај шумските плодови. Во рамничарскиот дел целосно се уништени лозовите насади, како и плантажите со вишни во Виничко, Теранско, Кочанско и Чешиновско Облешевско. По обиколката на насадите, овоштарите разочарани констатираат дека штетите се 100-процентни и дека практично уште сега треба да се планира и работи за сезоната во 2018 година. Своевидна вонредна состојба е прогласена и во подружниците на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, каде веќе работат на терен, каде се врши првичен увид на предизвиканите штети. Меѓутоа, доправа ќе се формираат комисии кои ќе ги проценуваат штетите, за што се очекува инструкција од Министерството. Од информациите што ги добивме од лозарите и овоштарите, состојбата со растенијата е разочарувачка и за оваа година безнадежна.